што ќе има матични лекари. Избраја матична лекара, а врата тропа, ајде, полазо внутра, гледа, во ординација, рафчиња, рафчиња, тегле, на тегле напишани бројчиња, 1, 7, 9, 12, 14, 3, ништо. Седнува доктор, вика: „Ха, ви сте мој нов пациент. А ќе ми кажете ли што е проблем?“ Е, па вика, прв проблем. Абе, докторе, значи, изгубио осет за укус, вика. Абе, тој љуто, слано, кисело, благо, тој ништо не осеќа. Добро, вика, ќе го решиме. Друго? Абе, друго, вика, многу забравја, бе. Многу забравја. Значи, појду натам, врату се, ни знам зашто сам отише натам, ни па знам зашто сам се вратие. И треќо, докторе, не работи. Вика, кој бе не работи? Абе, докторе, не работи, не можу, знаеш, да имам секс. Добро, вика, не е проблем. Сестро, улаза сестра, ај тегла број 9, отворите. Отворите. Број 9. Ви, господин, два прста внутра, два прста внутра. Стави уста, стави уста. Абе, докторе, па ово е измет, бе. Значи, решиме га проблем. Не е. Да виде смо. Сестро, врати го теглу. Сестра го врати теглу број 9 на место. Друг проблем што беше? Па, докторе, нели, кажам, многу забравја. А, да. Сестро, ова га гледа доктор. Ај тегла број 9. Ама, докторе, нели тој измет беше. Значи и друг проблем го реши. Не е тоа проблем. А треќ проблем што беше? Е, па, докторе, па, како? Малку незгодно, не работи. А, тоа е за секс беше. Добро. Сестро, ај тегла број 9, ама, докторе, и мајко, и шајко, и... Аха, значи и треќ проблем го реши, и тоа е може.